Тие се тука, меѓу нас, хендикепираните лица. Сакаат свет без бариери, предрасуди и догми. Тие се тука, меѓу нас. Но многу луѓе, многу често, не го познаваат или не го препознаваат светот на маргинализираните групи, нивни сограѓани со посебни потреби. Многу луѓе, многу често, се многу среќни. Многу луѓе, многу често, живеат живот на радост, задоволства, убавини и семена и социјална слога. Ти имаат свет без никакви бариери. Но, тие се тука, меѓу нас. Ги имаат истите потреби, ја посакуваат истата среќа, радост и задоволство. Тие дури имаат и свој специјален ден во годината. Ден кога низетерот на добронамерните медиуми со својот крик го распрчуваат сивилото на нашето секојдневие. Ден кога ги покажуваат своите способности, вештини, достигнувања. Ден кога ја очекуваат својата заслужена почит. Ден кога достоинствено и со горда глава му сообщуваат на граѓанството: не вртете ја главата од нас, ние сме тука меѓу вас. Всушност, вие сте тука меѓу нас. Тој еден ден во годината за многумина значи многу. За сите наши сограѓани, за кои што, впрочем, вратите од секојдневието за жал се затворени. Но, прашањето до сите нас е, дали само тој ден треба да биде отворен за овие наши сограѓани? Што е со другите денови од годината? Дали ние сите треба да бидеме хумани и да покажеме грижа само на овој ден, а сите други денови од годината да ги заборавиме, како да не постојат, како да не се дел од нашето секојдневие? Сфатив дека не е хуманоста да се биде еден ден да се покаже дека сме хумани, туку тоа е љубов и тоа треба да те исполнува и да го правиш навистина со кеф и со мерак, и да едноставно уживаш во тоа дека си хуман. Тоа е една мала задача од децата кои се на нашата иднина, нели? И мислам дека со овие потези кои ги правиме и сите такви манифестации кои се хуманитарни, едноставно си треба да ни биде лична сатисфакција тоа и да ни исполнува, а не дека нешто ќе се промени многу, но сите ако почнеме помалку да размислуваме така, ќе се доведе во некој ред сето тоа. Некои луѓе од време на време се вклучуваат директно и индиректно во оваа борба, во артикулирање на тешките прашања. Но една мала група на луѓе преку целата година навистина многу прават за достоинството и правата на хендикепираните. Меѓу нив е и специјалната Олимпијада на Македонија. Со своите целогодишни активности и бројни проекти, тие во континуитет му ја презентираат на граѓанството на Македонија голата вистина за огромните можности, потенцијали и способности на лицата со специјални потреби. Сите луѓе имаат прилика, барем еднаш во годината, да направат нешто добро, нешто хумано. Денес е тој ден. И не заборавете, секој ден е тој ден. Приклучете ни се и следете го нашиот пример.